Голем еколошки проблем од средината на мај треба да се решава во источниот и североисточниот регион на државата. Во овој период во 18-те општини од овие два региона во првичната фаза ќе се чистат 70 диви депонии и да се затворат седум од постојните нестандардни општински депонии. Ние како општина во изминатиот период ги исчистивме сите депонии, остана уште депонијата кај село Лески. Ги исчистивме депонијата на Јакимово Влашки рид, депонијата меѓу селата Јакимово и Стибања, а депонијата која што се наоѓа во Турското мало, сите тие ги обградивме. Еве, за крај останува и најголемата депонија, или тоест местото каде што го носиме моментално сметот, а тоа е депонијата кај село Лески. Во општина Карвенци во моментот се одлага отпадот на седум локации кои што беа пријавени за затварање, односно санирање на овие седум локации. За почеток ќе се почне со затварање на локацијата која што е во непосредна близина на општинската зграда, која што се простира на околу 20.000 метри квадратни. Чистењето на депониите ќе го вршат две компании, една од Германија и една од Турција, кои претходно се избрани на тендер од страна на Министерството за животна средина. Чистењето и рекултивирањето на нестандардните општински депонии ќе чини околу 10 милиони евра. На оние локации каде што има дел на приватно земјиште, паралелно со затварањето на нестандардните депонии, ќе се врши и постапка за експропријација на земјиштата. Информираат од Министерството за животна средина и просторно планирање. Во иднина, општините и јавните комунални претпријатија од овие два региона ќе имаат јасни ингеренции за одржување на овие места, за што веќе се потпишани договори со посебни обврски за нив. На главната депонија, каде што е за комунален отпад, ќе биде пошумена, а секако дека овие другите диви депонии, таму веќе има и засадено одредени зимзелени, но и друг вид на растенија, а се фрла неконтролирано отпад, но таму каде што има потреба, можат секако да бидат засадени нови садници или да се уреди простор. Сѐ ова е подготовка за отварањето на регионалната депонија кај Мечкуевци. Ќе се преработува 65% од целокупниот отпад собран во 18-те општини од двата региона. Изборот на компанија што ќе го спроведе регионалниот систем за управување со отпад треба да заврши најдоцна до крајот на годинава, а во 2022 година се очекуваат изведбените работи. Изведувачот ќе треба да ја изгради регионалната депонија најдоцна за две години. Целата инвестиција е околу 40 милиони евра неповратни средства од Европската Унија.